она што се случува на илјадници километри од нас, ќе има влијание и врз Македонија. И со зголемување на притисок мигрантски, меѓутоа и со една глобална ситуација во светот која што не им одговара на малите држави. И ние се подготвуваме, очекуваме и во следните денови да имаме дополнителни разговори со Министерството за внатрешни работи и со сите други институции околу можни зголемувања на притисокот на границата. Но дури и без нападот во Сирија, јасно е дека притисокот врз границата постои. Не е тако видлив како 2015, но фактот дека пред некое време имавме околу стотина мигранти кои нелегално се обидуваа да ја поминат границата и за среќа беа фатени, покажува дека Македонија и регионот практично треба да се навикне дека ова ќе трае и дека мора да имаме систем кој што ќе биде постојано, а не по потреба активен.